Ми претставува чест и задоволство што денес сме сите заедно во Пивара Скопје по повод отварањето на модерните деловни простории, кои се дел од новиот инвестициски циклус на компанијата, двојно поголем од досегашните вложувања. It's an honor and a privilege to be here today with you at Pivara Skopje and mark together the opening of its new modern business premises, which are part of the new investment cycle of the company. And this investment cycle would include investments that would be twice as big as all of those in the previous period. Новиот инвестициски циклус на Пивара Скопје и на групацијата каде таа припаѓа, светските брендови Coca-Cola HBC и Heineken, е навистина одлична вест за сите нас, за домашната економија, за граѓаните и за целата наша земја. The new investment cycle announced by Pivara Skopje and its parent group, including world-renowned brands such as Coca-Cola HBC and Heineken, this is truly a great news for all of us, the national economy, the citizens of the country, and the country itself. Пивара Скопје, несомнено, е меѓу најуспешните домашни компании, а Coca-Cola HBC и Heineken се водечки европски и светски гиганти. Кога тие ќе објават почеток на нови сопствени инвестиции, тоа ни влева доверба дека и покрај предизвиците со кои се соочуваме, започнат е процес на економски раст, како за компаниите, така и за граѓаните и за нашата земја во целина. Pivara Skopje is undisputedly one of the most successful domestic companies, while Coca-Cola HBC and Heineken are European and global giants. And when they announced a start of new investments, it inspired confidence that, in spite of all of the challenges that we have been facing, the process of economic growth and recovery has already started, both for companies and for the citizens. Истовремено, одлуката на Пивара Скопје за нови инвестиции, но и на останатите компании кои имав можност да ги посетам во изминатиот период, е најдобриот показател дека направивме многу за да се обезбеди стабилна, предвидлива и поволна деловна клима. At the same time, Pivara Skopje's decision for new investments, as well as similar decisions of other companies that I have been able to visit and discuss with recently, is the best indicator that a lot has been done in this country to ensure a stable, predictable and favorable business climate. Тоа ги охрабрува инвеститорите и компаниите да вложуваат во својот развој, во креирање на уште подобри услови за своите вработени, во зголемување на нивната благосостојба и во креирање услови за нови вработувања за младите, за да можат тие да ја градат својата иднина овде во татковината. This is encouraging for investors and companies to invest in their development, in creating even better conditions for their employees, increasing their well-being, as well as creating conditions to create new jobs, in particular for young people, so that these young people can stay and build their future here in their homeland. Мојата порака до сите компании е да сметаат на поддршката и партнерството со владата при реализација на нивните инвестициски планови и да не се двоумат да го вложат својот капитал тука во Северна Македонија. The message that I want to send to all of the companies is that they can count on the support and partnership with the government in the realization of all of their investment plans and that they should not hesitate to invest their capital here in North Macedonia. Почитувани, охрабрува тоа што го слушнав од менаџментот, дека првата инвестиција од новиот циклус е наменета за сегашните и идните вработени во Пивара Скопје. The words that we heard from the management, that the first investment of the new cycle is intended for the current and future employees of Pivara Skopje, are very encouraging. Успешните компании знаат дека развојот на човечките ресурси е една од најважните компоненти за одржлив развој и дека вложувањето во луѓето и во нивната благосостојба ќе донесе повеќекратни и долгорочни придобивки за нив и за заедницата. All successful companies are very well aware that the development of their human resources is one of the essential components of sustainable development and that investing in their people and their well-being would yield multiple and long-term benefits for them and for the community. Тоа е пристапот кој ние како влада го промовираме, за кој се залагаме и во кој интензивно вложуваме во изминатите години, што секако дава и видливи резултати, како што се намалувањето на невработеноста, особено кај младите, и растот на платите, кој не сопре и покрај негативното влијание од пандемијата. As a government, we have been promoting, have been committed to, and invested intensively in such an approach in the recent years, and this is certainly yielding tangible results, such as the decrease in unemployment, in particular among the youth, then the growth of the wages, which has not ceased despite all of the detrimental effects of the pandemics. Дополнително, пријатно сме изненадени од одлуката на менаџментот на Пивара Скопје овој нов деловен простор да го отвори и за заедницата, за развој на младите. Let me also add that I am pleasantly surprised by the decision of the management of Pivara Skopje to open these new business premises also for the community and for youth development. Владата силно ги поддржува заложбите за влог во младите и во јакнењето на нивните вештини и знаења, за да можат тие полесно да се вработат или да отпочнат свој бизнис. Се радувам што таа поддршка ќе продолжи и ќе се зголеми и во иднина, токму и во овие нови деловни простории. The government supports all of the commitments to invest in young people and in strengthening their skills and their knowledge so as to enable them to find a job or start their own businesses easier. I'm happy to see that such support would continue and increase in the future in these new premises. Уште еднаш упатувам честитки на Пивара Скопје за сите вложувања и посакувам реализација на плановите во иднина. На вработените им посакувам многу успех во новите деловни простории. Владата продолжува да биде партнер на бизнис заедницата. Ви благодарам на вниманието.